Заштитата на Брегалница почнува од Кочани, со 23 милиони франци ќе се гради прочистителна станица. Проект кој ќе се состои од неколку компоненти, и тоа изградба на пречистителна станица во Кочани, изградба на главен колектор од градот за локацијата предвидена за пречистителна станица, како и набавка на опрема за работа и одржување на канализациона мрежа. 2 милиони се обезбедени од Министерството за животна средина, а останатите се од швајцарската влада, како дел од проектот за заштита на водите. Well, my presence here today is Во рамките, значи, во поддршката за регионот на Брегалница, и треба да се каже дека ова е најголемиот проект што сме го поддржале досега како Швајцарија во Република Македонија. Urban wastewater and water management. Приоритет на Кочани му даде фактот што реката овде е со најголем процент на загадување поради пестицидите кои истекуваат во неа од оризовите полиња. Прочистителната станица ќе се гради на најниската точка во Кочани, а тоа е местото на вливот на реката Масалица во Брегалница. Целата работа треба да заврши во период од 3 години. Практичната реализација отпочнува од вчера, значи швајцарскиот консултант, швајцарската влада ќе избере свој консултант. Тој консултант ќе ги води сите работи. Очекуваме, како што најавив, 2014, 2015 да ги завршат работите, а оперативно да се почне некаде 2016. Поддршката од овој вид со Швајцарија трае веќе неколку години, а дел од тоа е и втората сесија од Форумот за води, во чиј склоп 16 општини веќе одбраа приоритети со кои ќе конкурираат за грант од 50 до 500 илјади франци.